Поканите за понеделник се испратени. Четворицата лидери на СДСМ, ВМРО, ДПМН, ДУ и БЕСА повторно ќе седнат на иста маса во клубот на претениците од 9 часот изутрината. Именито за дискусија е исто. Формирањето на ДИК, референдумското прашање и датумот, како и барањата на ВМРО ДПМН е за пржинска влада, измени во Законот за финансирање на партии и во Кривичниот законник. Председателот на Собранието Талат Џафери се надева дека лидерите ќе постигнат договор, но порачува дека без оглед на исходот, ДИК ќе се избере во секој случај. Во интервјуто за Мија Џафери вели, ако партиите постигнат консензус, предлагачот може да ги повлече предложените законски измени со кои ДИК ќе се бира со 61 пратеник, наместо двотретинско мнозинство. Во спротивно што не посакувам, процедурата што е започната може да се доведе до крај затоа што нема инструменти за попречување, освен ако не мислиме на онаа навика кога ќе треба законот да се носи на подпис кај председателот на државата, па тој да одлучи исто како за двата претходни закони. Тоа веќе е еден од инструментите за попречување. Џафери вели дека се уште нема определено датум за референдум, поради што и собранието нема последен рок во кој треба да го распише референдум. Законот за ратификација на договорот со Грција ќе патува од собранието до службен весник пред референдумот. Според председателот на собранието Џафери, тој треба да биде објавен во службен весник пред да се одржи референдумот. Датум кога тоа би се случило, вели не може од сега да каже. Во пресрет на лидерската, од ВМРО ДПМН не отстапуваат од условите. Велат, почитувањето на пржинскиот концепт на техничка влада пред избори е единствен начин како граѓаните ќе можат непречено да искажат својата волја. Од партијата реагираат и дека измените на изборниот законник се прават без консултација со експертите и опозицијата. Од СДСМ велат дека ВМРО ДПМН нема ниту мандат, ниту право да отстапува од референдумот, од членството на Македонија во НАТО и ЕУ. И велат дека волјата изразена на референдумот мора да биде обврзувачка за сите. ДПА, која е дел од владеачкото мнозинство, најави целосна поддршка на договорот и референдумот. Како партија сериозно ќе се ангажираме да даваме поддршка сите точки од договорот со Република Грција и референдумот, да даваме сите напори да бидат успешни. Датумот за референдум се определува меѓу 60 и 90 дена од носењето на одлука за референдум.